Со член 1 се брише обврската за Државната изборна комисија да врши мониторинг на електронските медиуми, порталите за време на изборните процеси, бидејќи реално и немаат услови ниту техничка можност да го прават истото. Со член 2 се определува дека пред исплатата на средства од буџетот за платеното политичко рекламирање, Агенцијата за аудио и аудиовизуелни медиумски услуги е должна да достави извештај за платеното политичко рекламирање на радиодифузерите до Министерството за финансии на 10-тиот ден од денот на изборната кампања и на седмиот ден по завршување на изборната кампања, а Државната изборна комисија е должна да ги достави ценовниците за платеното политичко рекламирање на печатените медиуми и електронските медиуми до Министерството за финансии во рок од 10 дена од денот на распишувањето на изборите. Ова е една можност да го дорегулираме и да извршиме мониторирање и на овој вид на медиуми со одредена забелешка дека ќе треба допрецизирање, добра анализа, за да може и Државната изборна комисија и Агенцијата за аудио и аудиовизуелни медиумски услуги истото да го допрецизира како би можеле да имаме реално информирање и како би можеле да имаме реална контрола и мониторинг на истото.